Име на предметот. Уметничка слика, портрет, современа уметност, автор Пецо Видимче, Битола. Период: создадена 1953 година, потекло, депо за дела од современата ликовна уметност, изложена во Одделот за современа уметност на Завод и музеј Битола. Материјал и техника: ленено платно, маслени бои. Димензии 70 на 50 сантиметри. Кратка приказна. Портрет на помлад човек, насликан до половина, облечен во долга блуза со околувратник. Кратко истрижена коса со патец од десната страна на главата. Главата му е исправена, замислен, свртен благо кон десната страна, тој стои и во рацете држи отворена книга во висина на стомакот. Во позадината нема ништо. Насликана е со погусти слоеви на боја. Карактеристична е неговата замислена поза, која ги открива неговите мисли. Одсутен, мечтателен, помалку и тажен. Сликата не е реалистички сликана, туку послободно, со слободни линии и потези и боја која е специфична и одговара на стилот на овој битолски уметник, кој што создавал во така наречениот постимпресионистички стил, што значи поголем простор и давал на бојата, без да навлегува во детали и слободно пренесувајќи ги чувствата што се на моделот кој го сликал. Сликата е изложена во Одделот за современата ликовна уметност, каде што е претставена историјата на современото сликарство во Битола и Македонија. Ова е важно за следење на развојот на културата и творештвото во Битола и афирмација на институцијата Завод и музеј од Битола.